два дена по фантастичниот успех и резултат, какво е чувството по две преспиени ноки? Добро, после победата на над Барселона, сега дека е прекрасно и задоволство е и чест да се победи Барселона, било кој спорт, камо ли во ракомет, кој спорт е главен кандидат за освојување на Лигата на шампионите. Честитки има од сите страни. Нема простор за нека преголема еуфорија, пошто следуваат се наредни такмици со Масеха Лига, па потоа треба се справаме за холдинг, за осми на финалите. Тоа е тоа, мислам, нека помина на главното. Конечно доби шанса, прв меч во Лига Шампиони оваа сезона и докажа дека вредиш, уште еднаш како и многу пати предходно. Па да, мислам дека скоро секој сум ја користил шансата што сум ја добил од тренерите или селекторите. И секојаш на тренинзи се трудам да го дам својот максимум, да заработам ако можам и нешто повеќе за таа следна такмица. Било кога и да добијам шансата да повторно да избранам добро, пред се за самиот себе си да се бидам задоволен, а потоа и за останатиот дел од екипата и стручниот штаб. Кога дозна дека ќе бидеш во составот за тоа што предходно не беше ниту на купата и имаше ли некои посебни подготовки? Како течеа подготовките за вечер? Така, подготовките на ден пред утакмица секогаш Лино кажува дека треба да одиме во сала пред утакмица и тогаш го соопштува составот, но тој ден некако излезе на страницата на Металург кој ќе биде тој официјален состав околу 12-1, па што тогаш дознав дека ќе бидам во екипа. Подготовките со Данило Брестовац како поддршка наша, како наш тренер, секогаш е големо леснување. Добиваме доста информации од него за противниците, доста добри совети, корисни кои што понатаму во текот на утакмицата ги спроведуваме на терен. Кој од звездите на Барса делува најмокрино, најзастрашувачки? Го има Томас кој што е растур од крило и од контра, Карабатич, тука е Кирил Азаров. Имаше ли некој страва почитување кон некој конкретно од нив во пресрет на меч? Респект, почитување да, али страв од никого не е. Нема ни зошто. Сите се врвни играчи кои што освојувале европски, светски титули, најдобри стрелци на тие надпреварувања, така да поштовање мора да постои, респект, но ако се уплашиш од некој, тогаш врати се дома и не се појавувај на терен. Тешко е некој да извоиш кој е најдобар, но мислам дека со својата физичка подготвеност Карабатич малце дели. Реално имаше проблем со Раинда или конкретно со Керите. Мислиш ли дека тоа беше ете, може би тактички да се затвори остатокот од тимот, па макар и Керите останувале? Па, мислам дека внатрешни играчи, Керите не може да добијат една такмица. Без разлика колку и да се добри, колку и да се квалитетни, ако се застаните таа напаѓачка тројка, левите бекови, десниот и средниот, тогаш тешко може да се разбие одбраната, која што изиграваме феноменално. Исто и нападот е за пофалба. 31 гол на Барселона, ретко кој ми дава. Така да... Сега на ред е Колдинг. Противник што реално Металург го посакуваше од трите можни. Твоја анализа кратка за данскиот состав? Па од трите екипи кои што ни беа можни да ни паднат, мислам дека Холдинг е екипа со која што најмногу можеме да се носиме. И лично не би ги посакувал никога германците, кој што некако да не ни лежи општо на македонските екипи и репрезентација, секој сме губели. Али со Холдинг мислам дека можеме да се носиме, да биде изеначена екипа, утакмица и било која екипа ќе се пласира понатаму со многу тесен резултат. Сега, ако треба да избавиме од екипата на Колдинг, сега кој е нивната одбрана, кој што е почнувајќи од Болцен, Јоргенсен, Хвит на голот, кој што е еден, за мене, еден од најдобрите во светот, ако е веќе во подминати години,
нападот секако е убиствен, играт колективно, не се издвојува некој со 10-12 голови, па да треба само него да стравуваме, него компактни се доста.